Познати се четирите групи на овогодишниот фудбалски турнир кој се игра во рамките на 44-ти линденски спортски игри Чешиново 2016-та. Свеченото отворање на турнирот е на 2 јули во 17 часот од страна на градоначалникот на општина Чешиново Облешево Коста Деличков, пошто следува надпреварот помеѓу минатогодишниот победник Бање и екипата на Ново село од Штип. Инаку четирите групи ги определи ждрепката, при што во првата ќе играат Бање, Карбинци, Кучичино и Новосело. Во втората група Чифлик, Таринци, Грдовци и Пишица. Во третата група Теранци, Караорман, Спанчево и Малеш. И во четвртата група Чешиново, Жиганци, Крупиште и Соколарци. Финалните надпревари ќе се одиграат на најголемиот македонски празник Илинден, кога ќе биде доделени пехарите и наградите.